Ай го си. Благословение наши от Бог, постоянно сега, секогаш и во вечни векваме, Свети Боже, Свети Силни, Свети Смърти, помилуване, Свети Боже, Свети Силни, Свети Смърти, помилуване, Свети Боже, Свети Силни, Свети Смърти, помилуване, слава на Отец, Ти Синот и Свети, от сега, секогаш и во вечни векваме, Пресвета Тројица, помилуване, Господи, очистени ги гревовите влади, попростени ги беззаконијата, Свети посети ни, закувани ги нашите слабости, заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отец, Ти Синот и Свети, от сега, секогаш и во вечни векови, амин. Отче наш, кој си на небесата, се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде војата Твоја како на небото, така овде и на земјата, лево даш натуши да ни го денес. И прости ни ги долговите наши, како ние што ги прощаваме на нашите должници, не ни воведувај во искушение, но избави од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. Твојата проповед се расшири по целата земја, а ако прими Твоето Слово, со кое божествено учеше, си ја објаснил суштината на се што постои, човечките обичаи си ги украсил, небеска светлина, Боже преподобен. Моли во Христа Бога да ги спаси нашите души, слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега секогаш и во вечни векови, и што седиш во висините, на огнозрачен престол со беспочевен Отец и Божествениот Твој Дух си благоволил да се родиш на земјата од девојка, недоплена од маж, којата мајка Исусе поради тоа си бил и обрезан како човек, осмодевен. Слава на Твојата се блага одлука, слава на Твојата грижа, слава на Твојата милост и не сме човек улучен. Да во слава и чест на Свети Васили Ти ја принесуваме. Господи, Боже, ова бескрвна жртва и Ти се молиме, се милостиве, прими во Твоја преднемесен жртвеник. Смилувај се на нас, Боже, по Твојата голема милост и се молиме, чуј ни и помилуј. Уште се молиме за мило живот, мир, здравје и спасение. Господ Бог и Свети Василије Велики да подари на Божите чеда. И мињата? По молитвите на светите оци наши, Господи Исусе Христе Боже нас, милувај се на нас сами. Нека ви здрави и спасени кумството, мир, здравје, секој добро година, по весело кума, добро години.
Значи најдобрата и најсреќната оваа до оваа година ќе биде убава момичка, тинејџерка Тања Василева. Сега само да се представат кој ќе биде до година кум и подкум и кои се добитници на паричката за нашиот убав ден Василица. Те сега колку гледам тука се до нас кумот ја добива паричката и до година треба да биде, нека се представи. Данче Петкова! Данче Петкова од? Валандова. Од Валандова. Она ќе биде до година кум, а под кум? Тања Василева. Тања Василева од село Црно. Благодариме. Еве сега има еден поклон од местната заедница, нашиот председател или член. Да им честита за добитничките парички за ова убава. Хвала. Ајде за една фотографија. Неки ме честите, неки ме со среќа. И ми пратам оваа година, цела година среќа и радост и здравје.
Hvala. Господин е нашиот Бог, постојано сега, секогаш и во вечни веку, амин. Гласот Господов над водите извикува велики. Дојдете, примете го сите, духот на премудрост, дух на разум, дух на страв Божјиот, од Христа кој се јавил. Денес се осветува природата и се разделува Јордан и гедајќи го владиката како се крште ве го враќа текот на своите води. Како човек си дошол на река Христе, цар настојувајќи од слуга да примиш крштение, добар Боже, од претечевата рака, заради нашите гробови човеку любче слава на Отецот и Синот и Сег, Светиот Дух сега секогаш и во вечни веку, амин. Не призвика велики, ако да Господи светилнико на свечеството и како слуга да ја положи раката на Господарот, освети ме мене и водите спасителу и кој го снема с гревот на светот, да внимаваме една сите и духови твои упреки ме глас трети, Господи моја светина и мој спасател от кого ќе се бојам, Господе сила на мојот живот од кого ќе се плашам, од првото послание на светиот апостол Павле до коринтијаните ќе се чита да внимаваме. Браќа, не сакам да не знаете дека татковците наши сите биа под облак и сите мина преку морето и сите во Мојсија се крстија во облакот и во морето и сите и чудни се. Велик си Господи, чудни се твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги испие твоите чудеса. Голем си Господи, чудни се твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги испие твоите чудеса. Голем си Господи, чудни се твоите дела, ни еден збор не е доволен да ги испие твоите чудеса. Зашто ти доброволно си привел од лично во битие. Ти се си привел од ништо со твојата сила, ги држиш тварите и сотворил светот. Ти си го создал светот од четири стихи, кругот на годината си го омечал со четири времиња. Од тебе треперат сите духовни сили, тебе те воспева сонцето, тебе те славени се чинат, тебе звездите слушаат светлината, на тебе треперат бедните. Тебе ти сложите знали, ти си го ратрил небото како кожа, сердцето на земјата на води. Ти си го обредил морето со песок и си го изгал од воздуха за дишење. Тебе ти слушат ангелските сили, ангелските чиновите се правенят, кога ти кирамини се тоги. Ти.
Ajde, da još uz ja tebi, gospodi, trojim džeskoje, ja visnja poklonenije. Vidite, nemo bar, svidete se razlije. Кај за здравје, ќе прошеташ, ни селото си прошетај. Е, така.